Во последните 24 часа во Русија се регистрирани нови 6422 случаи на коронавирусот, со што вкупниот број на заразени достигна 746 369, соопшти денеска Центарот за борба против ковид-19. Според податоците на Кризниот центар, во изминативе девет дена, дневниот раст на заразени не надминал 0,9%. Во Москва се пријавени 628 нови случаи на ковид-19, додека 264 се пријавени во Санкт Петерсбург. До 2100-та година бројот на населението на Земјата ќе изнесува 8,8 милијарди луѓе, што е за 2 милијарди лица помалку во споредба со актуелните прогнози на Обединетите нации, објави медицинскиот неделник Лансет. Меѓународни експерти, проучувајќи ги прогнозите за наталитетот и старењето на населението, тврдат дека до крајот на векот 183 од 195 држави ќе се соочат со огромен пад на наталитетот, додека во повеќе од 20 држави, меѓу кои Јапонија, Шпанија, Италија, Тајланд, Португалија, како и Јужна Кореја и Полска, населението двојно ќе се намали. Токио прогласи највисока црвена тревога за закана од коронавирусот поради големиот скок на бројот на ново заразени во последните денови. Гувернерот Јурико Коике ја опиша ситуацијата во јапонскиот главен град како многу тешка. Таа ги повикува жителите да се воздржат од непотребно патување. Сега сме во многу тешка состојба, предупреди Коике. Црвениот код е највисок од четири степени во системот за тревога во главниот град на Јапонија. But what is noticeable, and this